Почитувани, добредојдовте во уште едно издание на Мојот пат до успехот. Повторно сме во Загреб. Овој пат ви пренесуваме една автентична македонска успешна приказна. Нашиот гостин е доктор по вокација пулмолог. Тој е професор на медицинскиот факултет. Инаку долги години работеше во јавното здравство, а веќе од неодамна е и со приватното здравство, односно со своја болница, примамет овде во Загреб, специјална болница. Станува збор за доцент доктор Гзим Реджепи. Неговата приказна во Мојот пат до успехот. Како тоа, како што вели тој, од слаткарско семејство стасал до медицинскиот факултет, до оној углед кој што го има овде во Загреб, во Хрватска. Јас сум Мишко Јонов, бидете со нас, ќе биде интересно. Докторе, моје почитување. Добро дојдовте. Како сте ми? Одлично. Добро ве најдов, примамет. Убаво сте направиле. Фала. Добро. Излеговте од јавно здравство, се префрлив на приватно. Почеток на приватно. Одиме ка Една мала увертира, доцент доктор Гзим Реджепи, како да ја кажам, македонец, хрват, како се чувствувате? Хрват не сум. Албанец од Македонија. Албанец од Представувам Македонија тука и оддолу, од кај ќе видам. Имате неверојатна биографија, значи овде почнувате во Скопје медицински факултет. Така. Завршувате. Доаѓате во Загреб, така, нострифицирате, па магистрирате или не знам како се вели тоа кај вас. Па потоа идете во Австрија на преседување бели дробови, па потоа докторирате овде во Хрватска, па сте доцент доктор, примариус доктор, што уште сте? Пулмолог, тоа знам. Човек од село Пирок, дете на сладкар, работи у медицина и со многу километри ови земји у регија. Завршил медицина у Скопје, у Свети Кирил, специализација, субспециализација и други стручни завршетоци у Загреб, докторска дисертација на медицински факултет у Загреб, други последипломски у здравствени менеджмент исто у Загреб. Аман. Фелошип некои едукации по свет, па така и у АКХ Австрија за скрининг и праќање на белодробни пациенти. Тоа укратко. Медицина. Па добро, колку за вовети, колку за увертира е добро. Секој кој што доаѓа во Загреб, а од Македонија, и ако нешто некој заглави, ќе кажат се знаеш ли со Гзим. Уживате неверојатен углед овде во Загреб. Јас мислам дека многу луѓе ме знаат по веројатно добро, некои биле болни, али повеќето од нив као дел од една фамилија која секогаш била на услуга на луѓето. Од дедо ми и татко ми, така да не се осеќам дека е некој кој сега има тоа заслушано поради мене, више сум као некоја голема обврска према мојот татко и мојот дедо, дека направила еден ланец на луѓе кои секогаш биле на услуга на луѓево и некако луѓето се научени и очекуваат од некој од фамилија Реджепи да им биде на услуга и да им нешто заврши. Ако е така дека ме знаат и размислуваат или се надат за некоја помош, ја ќе бидам многу среќен човек. Ајде да одиме во вашиот кабинет да ја отвориме приказната. Благодарам. Доцент доктор, примариус доктор, се едно Гзим Реджепи овде во Загреб. Многу ние во Македонија доли слушаме многу за вас, конечно и да ве запознаеме, хрватската јавност ве познава. Пулмолог, така? Ми е страв да се искашлам сега. Добро дојдовте во Мојот пат до успехот. Фала на покана, чест ми е задоволство да бидам дел од вашата емисија. Генерацијски горе-доле сме тука, но кој е Гзим Реджепи? Сега, знам дека завршувате медицински факултет во Скопје, па доаѓате во Загреб или одите во Австрија, па во Загреб докторирате. Ај приказнато од почеток. Роден сте во Пирок Тетовска, така? Така е, роден сум во село Пирок Тетовско.
1976. Osnovno učilište sam završil u selo Pirog, srednjo medicinsko u Tetovo i fakultet nakon što upišav u Zagreb. Posle nekoliko mjeseca se prefalив u Skopje u to vreme, u Sveti Kiril i Metodi. Bev među dvajca, trojica u to vreme studenti, brucoši koji beja stranci. Pored toho što se prefalив kao stranec v Makedonija. Završiv 2001. godina, februari, i posle toga dođav u Zagreb, kaj mi beše familijeva, tatko mi i majka mi beja tuka. I se prefalив u Zagreb da živem ponatamo u moja ta karijera. Za nostrifikacija na diplomata od Sveti Kiril i Metodi mi trebaše jedan završen ispit koji se polagaše u Zagreb, i onda se polaga i ušte toj na kraju od koliko je završi cijela ta sesija, cijela ta godina, i to ispit beše kraj na 10-11 mjesec u pravilu, posle septembrijski od oktobrijski je rok. I da ne znam što da pravam u to vreme dok čekam, se prijavim da služam civilna vojska u Zagrebu. I od 1.4.2001. godina se služev civilna vojska u klinika za belodrobne bolesti Jordanovac. Kako doktor, ja sam fantaziral i sam imao svoj soništa, snovi što ke rabotam, sa kogo ke rabotam. Nekade se vidio najmnogo, mislim da kak je bidam kardiolog, neko interventen kardiolog, ili nešto može biti od hirurgija. To sakavte ili? Pa da, to onako potajno, kada čovjek si fantazira, ko se fantazira nešto što je dobar sonat. Niko nema da fantazira Fičo, nego Ferrari. I to beja delatnosti u to vreme što ima mnogo golem respekt i mnogo golem prosperitet v medicinata. Pulmologija u to vreme beja ljudi koji su karcinomi na belodrobije, koji vaka ili taka u mnogo kratko vreme si počina. Ne piše nekoja izazovna, da kažeme, struka koji ljudi ke se tepaca, koji ke vleze u pulmologija. Ali ja znajem što ne sakam. Može bi ne znav mnogo što sakam, aba znajem striktno što ne sakam. Ne sakav nikogaš da rabotam ginekologija. Ne se zamislio nikogaš kao detski onkolog i kao pulmolog. Na kraju pulmolog stanavte, така? Na kraju završiv na pulmologija u Jordanovac kao ročnik, da služam civilna vojska. Se zapoznav toga što tim od kaj me stavija da go završam vojni otrok, kaj akademik Samaržija, koji pokasno mi beše i prv šef i mentor i sve u život, i jedan moj, da kažem, medicinski guru koji mnogo go počituvam. I na kraju, na krajišteta shvativ deka ne je toliko bitno, može bi poraka za ponovite generacije što se podobri od nas u sekoj smislu, deka ne je mnogo važno to što ke rabotiš, nego sa kogo ke rabotiš. Taka ja naletiv na jedna mnogo dobra, jedna potentna intelektualna sredina, jedna mnogo druželjubiva. Ne je lesno v Zagreb ili bilo kada da se vrabotite u klinički centar, da dođete od kaj dođam jaz. Moji roditelji, moj pokojen tatko Muzafer, beše slatkar, majka mi je domaćinka. Ja sam prvo dete od familija koji završil, da kažem, visoko obrazovanje i jednostavno onaj prvi to ko promena na vreme. I od sonce koja počne da vrne došt, on je prvi ki bidat sigurno pod došt, poradi toga što nema da stigne da otvori čador. Taka i ovi nije koji ke završavamo prvi nešto ili ke se smeni jedan smer, da kažeme, na familijarna tradicija. Nije sme slatkari po familija site. I ja si pravam slatki i sakam da jadam slatki što se vidi. To je prikazkata. Poslije dođe u Zagreb. 2001. godina, nakon toga volontira u klinika za belodrobne bolesti 2,5 godine. Za vremena volontiranja rabotiv mnogo kliničkih studiji, od toga se uglavnom financirav. Poslije dobiv specijalizacija za Jordanovac, od interna medicina 5 godini, pa subspecijalizacija pulmologija 2 godini, pa bev u Avstrija na jedan fellowship za praćenje i screening na bolni ljudi so indikacija za belodrobna transplantacija. So akademik Samaržija i Timot na Jordanovac bev me
prvi što počneme da je rabotime belodrobna transplantacija na način da nije skenirame i pripremame pacijenti i gi praćame u Avstrija na sama transplantacija i se vraćat nazad. Transplantacija na bili drobovi. Na beli drobovi. Сега je to rutinska operacija, se raboti i kaj nas vo Zagreb, ali to počnafme u tije godini. Doktorirav na medicinski fakultet vo Zagreb, imam i drugi poslijediplomski studij od zdravstven menadžment i tako. Mnogo godini. Koji ste vi, bre, čoveče? A zašto niste u Makedoniji? Pa ja sam vo Makedonija, ja se osjećam deka sam vo Makedonija. Ja ne se osjećam deka sam nadvor od Makedonija. Ne, vo zdravstvo, vo... Pa nema vo Makedonija, nema mnogo bolni ljudi koji treba doktori. To je zdrava sredina u kojoj nema potreba za mnogo doktori. Malko šala. Zato što... Stalno ga obožavam ovaj vas sarkazam, toko mi se dopada. To je prašenje koje ja se postavim na sebe si, mnogo često. Ne se gledam u starost u Hrvatska. Ќе имавте ли ова кариера во Скопје како сега во Загреб? Mislim deka ne. Ne mislim, neko verujem deka ne, poradi toga što sredinata u Skopje ili ko govorimo za Skopje, zborimo za Makedonija, za jedno... Tako, Skopje je samo jedno meeting point za povečkete ili pogolemite raboti koji se pravimo u Makedonija. Mislim deka ova škola što sam je završil tuka, ne mislim samo na formalno obrazovanje, nego mislim na nekoj odnosi so ljudje, so opštestvo. Tuka sam vodil 4 godine zdravstva u grad Zagreb, 20 bolnici. Šef bevte? Ja bev zamjenik na pročelnik na zdravstvo za grad Zagreb. Pročelnik je načelnik, така? Pročelnik je tako, lokalan ministar za zdravstvo za Zagreb. Aha, a така са поделени? Da, grad od Zagreb ima 20 svoji medicinski ustanovi. I tije gi finansira gradot ili? I tije gi finansira gradot od svojite sredstva što gi dobiva od državata ili od svojite prihodi što gi ima. Nije u Hrvatskoj imame porez i prirez. Znači, osim obični danok koji je državata, sekoja lokalna zajednica ima svoj danok. Toj danok, toj prirez za grad Zagreb je mnogo visok i od tije pari se u pravilu financirat nadstandardi vo zdravstvo, pored toho što građanite na Zagreb će plaćati golemi danoci i imat pravo da barati po ubavi, po dobra griža. Kako v obrazovanje, v učilišta, na fakulteti, javen prevoz, pa tako i vo medicinata. Čekaj, a knjiška ne ti trebaše ovdje? Partijska? Nema. Ne mi trebaše. Ja, beše jedno... Interesno. Beše jedno vreme koga akademkinja Šitum i jaz, taka dadov me sebe i svoje to znanje i svoja infrastruktura na gradonačelnik od Bandić u to vreme. I odi me na jedan sostanok i ja i vikam na neze, ke postavime uslovi da ne odbiva. Ona vika, kako misliš? Ja vikam, pa gledajući kadroviranje i važnost na kadroviranju politika, ke mu kažeme da ako nije dojdeme, nije ki imame aktivno učestvo da bira menadžment vo zdravstvu. Vije da se napravite vaša ekipa, što je logično. Da napravimo ekipa i od toga što možeš od nas da biraš rezultati. I ona vika ja vikam, i on ke reče, ne može. Sekoja partija ima svoji ljudje koji treba da gi vraboti, pored toho što saka da doprinese i da gi realizirate svojite celi koji gi ima. I tuka li je tako u Hrvatskoj? Pa ja verujem deka sekada u svet. Znači, komunikacija so mediji ili upravuvanje so ljudje, sekada se pravi na ist način. Treba da se ima način za psihologija da se dopira do ljudjevo informacija. Treba da se napravi objektivan merač da se vidi koliko je to atraktivno i da se prati realizacija. I ona vika, dobro, što ke pravime? Ja vikam, nije ke pravime takvi uslovi da ni kaže, odite si doma, deca, ne ste vi za mene. I ako o tomu kažem na sostanak, on se digna... Ovo godina samo, izvinite? 2013. 2013. Da, i ja nije to vam mu kažem na sostanak i on se diga i vika, evo, možete se prijaviti na, znači to se javni natječaj, javni konkursi, ne li? I možete se prijaviti na javni konkursi
ali ja baram ovakve ljudi koji može na mene da mi postavat uslovi. Ja gledam neze i vikam, to znači da tuka sme 4 godine. Ja sam mnogo srećen što nekoj ni dade prilika da igrame derbi utakmica. Nekoga što derbi utakmica je važno i da ve pogodi topka u glava i da vleze u gol. To pomalce ke se komentira, ali najmanje se komentira gol koji postigne i koja minuta. I da li je pobjeda. Ni igrafme, nekoj ni dade golema doverba, ni igrafme ta utakmica, ja počnavme so mnogo golem minus, mnogo golemi aferi. Evo, благодарение на Господа пред се, па и на луѓето што ни беа тим, ние завршивме и после 4 години оставивме многу пари на сметкиве на градот Загреб за здравство. Отворивме нова дневна болница, една најмодерна психијатрија у регија у Свети Иван, потпуно нова, комплетно поврзување на здравствените домови со дигитализација на СРО-ви, информатичка поврзаност со радиолошки информатички сустави, лабораторијски информатички сустави. Го поврзавме хитна помош која е на градот Загреб, за град Загреб е надлежност на градот, ја поврзавме хитна помош со надлежни центри, направивме една такозвана црвена линија за мозочен удар, значи од диагностицирање со кола на хитна помош директно во клиника и многу брзо влегување на интервенција од неврорадиолозите у КБЦ Загреб или Сестри Милосрднице. Неколку такви акции направивме заклада Хрватска куќа на дисања. Ја бев председател на таа заклада, академик Самаржија управител. Што е заклада? Заклада е фондација. Аха. Таа фондација беше на градот Загреб и на едно наше друштво пулмолошко, кај градот донира 3 милиона евра у таа заклада. Тогаш у тоа време го купивме најдобриот апарат у свет за многу ниска емисија на зрачење кај современо снимање на мултислайс ЦТ, значи на компјутерска томографија. И со тој апарат и со луѓето на Јордановац направивме скрининг за карцином на белодробие и ХПБ, хронична обструктивна булчна болест. Сега моментално тој проект живее во Хрватска, финансиран е од државата и академик Самаржија деновиве е избран за водител во разина на Европа во сите земји за проведба на ланг скрининг и сега е пред потпишување на најголем, да кажеме, скрининг проект у светот со MIT од Америка. Све тоа, ви кажам вака, информативно е работа на неколку луѓе кои сака да работат и на многу луѓе кои сакаат да ги помагат оние кои работат. Докторе, ова што го зборевте се вие го имате поставено, така? И останувате колку? 4 години останувате? 4 години бев у политика, у јавен сервис. Како политика? Па тоа е политичка функција. Ја бев вие бевте доктор, така? Не бев доктор, да 20% работев у клиника и на факултет и 80% работев у градот Загреб. А на факултет исто предавате, така? Да, на медицински факултет за време кога работев во клиника за белодробни болести, која е наставна база на медицински факултет. И после тоа сега наставив да работам и у здравствено велиучилиште, односно сега свеучилиште. Пулмологија? Пулмолог, да, у катедра на интерна медицина. А моментално ние као болница Примамет имаме соработка со 4 факултета медицински у Хрватска и покушаваме, за 2 факултета сме наставна база. Сега во преговори сме со еден медицински факултет да бидеме наставна база и за нивните студенти. Ќе стигнам до Примамет. Намерно го чувам тоа за подосна во муаветот. И со Бандич станувате пријатели? Со Бандич сме се познавале одамна. Знаете зашто прашувам? Бидејќи во еден момент излегоа написи дека вие сте били заедно со Бандич кога него му се слушува и тој починува практично. Вистина? Така е. Јас со Бандич сум бил близок до 2013, многу близок, на начин дека он беше еден многу специфичен човек. Него беше тешко да го одбива човек.
I u pravilu повеќе пати неделно ми се јавуваше он или неговите соработници за луѓе кои требаше да ги примам у болница. Значи, кој ќе кашлеше у бивша Југославија, а го знаеше Бандич, беше мој пациент. И 2013, 2012, односно 2010 го лекував еден многу близок соработник негов. Во тоа време сите му викаа на него дека има воспаление. Јас му реков дека има карцином на белодробие и така некои мои колеги, многу почитувани од моја страна, кои му рекли на него да има воспаление, ја викам, ја ќе се потпишам у отпусно писмо дека имаш сумња на тумор, па нека се тоа исклучи некој. Така се запознавме и малце повеќе во тоа време со Бандич и 2013 до 2017 бев во градот активно. Од 2017 до 2021 во тој мандат бев и советник во советничко тело на градот Загреб. Така, оние што се партии што ги бираат? Да, оние што се бираат партии. Градски пратеник, така? Градски пратеник, така е. Ние бевме една независна листа. Бандич многу сакаше да направи една така специфична листа, која ја направивме во тоа време, кај му беше на листа Шевко Омер Башич, кој беше муфтија у пензија, значи шеф на Исламска заедница Хрватска пред тоа. На листа му беше Бранко Лустик, Оскаровац, познат редател, жидов, евреј, кој беше на листа, Гзим Реджепи, албанец, некои срби. И она што беше неспојиво, Бандич секој сакаше да го спои. Бевме 4 години и во Советот на град Загреб, као советници, као пратеници. Тоа моје дружење со него посебно се почна да се манифестира или луѓево да знаат, да кажеме дека ние сме добри во време кога он заврши у затвор. Он кога заврши у затвор, после неколку дена ми се јави, мислим утре дента или за 2 дена, неговиот адвокат и ми вика дека Бандич сака ми каже да идеш да го посетиш у затвор и тоа само ти. Ми вика он, зашто не знам дека вие двајца сте толку блиски. Ја викам, ја не сум знал до сега. И тоа беше мој првиот контакт да идам воопшто во затвор да го посетам некого. Моментот кога отидов да го посетам у затвор, се створи едно поинакво другарство, поради тоа што ја очекував што ќе му кажам на човекот што управува со градот 20 години, управува со буџетот 3-4 милијарди евра, колку беше за град Загреб тоа време, се у затвор. Ја влегувам у затвор и он вика, како си, шо правиш, како сте дома, како е се во ред? Ја викам, да. Вика, веројатно си размислила зашто тебе сум те барал да ми дојдеш у посета. Јас му реков, не, ја размислувам што можам јас да ти помагам. Викам, јас сум одгоен да им бидам на другариви, на луѓе тука кога им е тешко. Кога сте во снага и во моќ голема, не ти треба никој. Дали има нешто што јас можам да помагам? Вика, да се грижиш за мојата сопруга, за мојата ќерка и да им кажеш на сите дека ги сакам многу и ќе бидам ко Тито и Мандела. Ми треба, само затвор ми фали да бидам поуспешен политичар. И тој разговор некако така заврши, да ја цело време гледав во него и си размислувам што он збори, од каде на него таква мотивација. Јас очекував дека ќе биде многу емоционално лош, никаков, потиштен, повреден. И на излегување од таа место во кај што се видев со него во затвор, и он ми вика, Гзим, јас се окренав, вика, во ова земја наша, тука во Хрватска, не мора да бидеш виновен да влезеш у затвор. Кај нас влегуваш у затвор и треба да докажеш дека не си крив. Јас си го гледам и ја викам, добро, сватив, ќе биде се во ред. И он вика, и уште нешто, размисли дали имаш ти некого да го бараш овако како јас те барав тебе.
u pravilu nema mnogo ludje na dvor. Koga si zemaš vreme za sebe, a to je ova mesto tuka shvatiš da pogolemio del od vreme to si mu dal na ludje koje to nego zaslužile. И размисливте? Вие стави чивијата? Не, ја излегувам надвор од затвор, влегувам у кола и размислувам сега ги вртам тие зборови. Јас си викам, добро, што Да е обратна ситуација да е на кој ви се обратна јавил ситуација. прв. Мислим, гледате, ако работите со политика на Балкан, веројатност да бидете убиени од некого не е мала, веројатност да завршите у затвор е уште помала и веројатност да бидете деградирани како човек е многу голема. Да. И реално, значи секој од нас кога ќе прифати да работи јавна функција, што вика мајка Тереза у еден дел од книгата, еднаш кога ќе постанеш председател, било тоа да е на куќен совет, ќе стекнеш голем број на лажни пријатели и не помал број на искрени непријатели. Јас тоа го осетив, поради тоа што луѓево сака да не видат тамо кај они не сместили од некое време. Гзим е за ова разина, Мишко е за ова разина, Дарко е за некоја трета и он не сме да искочи од таа кутија. Он моментот кога ќе ја надрасте таа своја кутија, он е проблематичен, он е непријател. И тоа е одговорот на вашето прашање. Дали јас би успеал у Македонија? Мислам дека не би успеал. Сега не можеме да знаеме дали би успеал или не би успеал, меѓутоа повеќе сум на дека не би успеал. Не затоа што сте албанец, а туку затоа што целиот систем е дерогиран. Али и тоа. Знаете, најголемиот проблем на луѓево е што луѓево, јас мислам дека за моје сваќање на животот е многу важна претпоставката. Човек нема да има проблем ако очекува дека проблемот ќе дојде. Така е. За мене проблем е несразмер на желби и можности. Докторе, ве мачи ли таа поделба на македонци и албанци? Многу. Ја тоа комуницирам секогаш. Ја не можам да разберам зошто тоа го прават политичарите. Па затоа што не е нормално да ни еден македонски политичар не знае албански јазик, уште по-ненормално е да поголемиот број на албански политичари не познават македонски јазик. За мене не е нормално, ако е нормално за еден швајцарец кој од Цирих да разбира и француски, и италијански, поради тоа што три јазика се у едно подрачје, за мене не е нормално. За мене не е нормално да живееме уште у етнички села, ментални, не зборам за физички, за етнички села дека секој албанец е непријател или секој македонец е непријател, овисно од која страна се гледа. Од друга страна, јас мислам дека у Македонија постана проблем не толку македонци и албанци, колку територијални, од кај се македонци, од кај се албанциве. Више не е исто работа ако си македонец Струмица, Штип или Скопје или албанец од Тетово, Кичево или Струга. Значи, луѓево поврзуваат дека ако си од Кичево ќе бидеш со Дуи, ако си од Струга со Алијанца, Алтернатива или не знам кој. Јас чврсто верувам дека конкуренција ќе доноси квалитет. Ако е легална, ако е базирана на некое знаење, здрава конкуренција. Така е, и ако она потреба на општеството, на друштвото. Ја мислам дека ние као друштво уште сме тендер варијанта у секој смисол на живење. Уште имат луѓе потреба да позајмуваат малку пари на камата. Уште имат потреба да направат мала услуга за мали пари. Јас мислам дека ние у тој образовно одгојни систем, значи, колку и да сме против таа некоја Југославија, о која ние сме учеле, да ви кажам дека у тоа време кај нас у село не може да идете у училиште со не средени ногти.
Така е. Не прегледува секој понеделник. Значи, сега децава немат никаква моторика. Значи, да ви кажам, во Загребот, ги знам бројкиве добро, 40, нешто повеќе од 40% на претили, на дебели деца живеат у Загреб. Повеќе од 70% на први разред основно училиште не знаат да пишуваат на хартија или знаат на мобилен. Децава имаат проблем со основна моторика, да скокне на едно место со една нога, што секој дете кој играл ластик и тамо кој какви игри надвор со деца во мала ги правеше, сега не ги прават. Значи, ние како некој пред 1000 години зборел за теории на стварање на човекот, дека бил мајмунче од 4 нозе кој се вертикализирал, ние сега се враќаме у мајмунска форма. Значи, од тоа вертикализирано на 2 нозе, ние се враќаме у една лежеча позиција, која vrlo веројатно ќе постанеме туљани, морски лавови и нешто така. Значи, човекот као единка совршена од Господ и медицински стварно совршено биче, ние толку сме ја, извинете сега за македонски. Нема проблем. Значи, ние толку сме деградирале тој индивид, тој човек. И толку сме го ставиле, тоа е моје размислување, толку сме го ставиле во систем на функционирање на политика, без ikakви цели, на надполитички цели кои треба да бидат надстраначки. И она што мене ме мачи, дали ние имаме денес во Македонија 10-20 бизнисмени, интелектуалци, знанственици, кои можат да размислуват надполитички. Па валјда имаме. Ја се верувам, али нив треба, оние немат навика да идат у политичка партија и да барат место. Немате, да. Нив треба, ние да им направиме атмосфера, да, иако отишле, да имат потреба да се враќат. Да, и да ги замолиме. Јас мислам дека секој од нас потајно верува. Еве, јас не можам да размислувам, не можам да замислувам, уствари, дека последниве денови од животот, не знам кога ќе бидат, али ако ќе ми даде Господ здравје, би сакал да се вратам во село Пирок, во Тетово, во Македонија и би сакал нешто од моето знање да му го дадам на тој народ, на таа земја, на тоа од кај сум потегнал бар дел да се осеќам дека сум го испочитувал тој еден дел на мојата обврска. У исламска вера постои еден посебен порез, се вика зекат. Не знам дали сте слушнали. Зекат е порез кој е пети услов да човекот биде муслиман. Значи, давање на зекат, на еден врста порез, од добивката која имате, значи, ако работите интелектуална работа као нашаве, од тоа што сме ќареле на годишна разина, се минусираат трошкови за погреб. 3000 евра. И она што е ќарено, 2,5% треба да се плати порез за заедница, за сиротиња, за болница, за училиште, значи за општеството. Со тоа се мисли дека ти као поединец, ако си ќарел нешто пари недозволено, непримерено, ќе вратиш у таа заедница, она ќе едуцира луѓе кои ќе исправат. Јас мислам дека јас и некои луѓе попут мене треба да платат тој зекат на интелигенција. Треба да платиме порез на интелигенција кој сме добили од Господа. Ние сме добили прилика која е неверојатна, нестварна, а има многу попаметни луѓе од нас, двајца кои овој момент додека ние збориме у Загреб, они си починале во Палестина и немаат можност ни да искажат свое знаење и прилика за живот. Јас мислам дека ние кои сме добиле прилика, ние мора да бидеме они вистински наследници на Божје добро, да кажеме, мислам дека време за навивање е завршено, сега е време на играње. Моја предпоставка дека кај нас има многу навијачи, а малку играчи. Да, само навијачи и хушкачи.
Само Повеќе хушкачи. и хушкачи има повеќе. Само хушкачи. Навијачите стојат по страна, али хушкачи има многу. Добро, завршувате тој дел од кариерата во овој градски здравен дом, како го велите. Со Бандич станувате неверојатни пријатели и го испуштивме моментот на таа вечера на која што бевте, тогаш почина, пред вас почина практично? Да, ние тој ден са Бајле бевме на бурек на пазар, тука еден познат, има еден наш македонец кој продава бурек, познат е у Загреб, кај него го водивме шејк Алабар на бурек. Значи шејк од Дубај, Мохамед Алабар, го водевме тамо на бурек, он дојде тамо беше план една голема инвестиција у Загреб, ова што работат Белград на вода, беше проект и Загреб на Сава. И бевме до некој така 10-11, после отидовме кај еден мој колега у Брезовица, тоа е едно место до Загреб, каде Бандич готвеше гулаш и некои филеки. За мене гулаш, пред тоа не јадам свинско, телешко, за нив филеки. И у понеделникот, тоа беше сабота, и у понеделникот требаше да биде опериран кај нас. Имаше операција на гласници, закажана. И ние таму бевме до 6-7, немаше никакви знакови на болест. После отидовме кај Сергеј дома и таму гледавме телевизија, фудбал. Он у некој време и заспи гледајќи фудбал. И кога се дигне од маса кај што лежевме, да оди до кујна да пие вода, падне, пресече и мртов. Го реанимиравме, дојде доктори од хитна помош. Јас со него и со нив заедно го интубиравме, го ставивме на Лукас, на апарат за масажа на срце. Добивме тамо и ритам и го пративме на Свети Дух, тоа најблиска болница. Од тоа место што беше, тамо пак го вратио живот и после тоа влезе во една систолија неповратна. Резултативе беа дека се работел за масивен инфаркт. Он, нажалост, беше многу болен, неколку пати тешка белодробна емболија и тоа све. Многу недисциплиниран беше како човек и голема му беше желба да почине како градоначелник, може би Господ му даде и таа прилика. Беше време на корона, кај беа оневозможен организација на погреб. Он имаше, валја, после Фрања Туџман, најголем погреб у Хрватска. И у тоа, да кажеме, не време. Денес, кога гледам од оваа перспектива, многу сум му благодарен на нашето пријателство. Он беше еден човек кој не беше оптеретен ни со вера, ни со нација. Ви недостасува ли како другар? Морам да ви кажам дека често го споменам и у одредени моменти ми недостасува. Имаше неверојатна снага. Многу луѓе мене кои ме познаат и ми викаат: "Абе, ти многу работиш, овакав си, таков си, како стигнуваш, све не ми е јасно." И јас секогаш му се дивев на него како стигнува. Дизање у пеца Бајле, трчање секој ден. 10 километри трчаше у стаза, у 6 сати на работа, секој ден имаше од 15 до 20 активности, у кој он беше присатен и секаде го имаше и се стигаше со некоја волја. Бивање на градоначелник за мене не е политичка функција. Тој е некој извршен менаџер на комунални активности. Ако за тоа немаш страст, тоа брзо ќе те умори. Убаво го дефиниравте. Ја подруче ќе го кажев извршен менаџер за комунални услуги. Тоа е работа на тоа нема тука голема политика, нити висока политика. Бандич беше човек или свој. И ги добиваше сите избори, меѓутоа, ајде да не говорам за Бандич, тој ги добиваше изборите, значи него или го сакаш или ќе бидеш против него. Голем дел од луѓето го сака, бидејќи беше долги години беше градоначелник и ова што е сега модерно Загреб е на некој начин благодарение на него, без разлика на сите критики. Сака малку фамилиарно да ве вратам. Вашиот дедо доаѓа во Загреб, така, 49-та, така оди приказнава? Така. Дедо ми, покојни Етхем Реджепи, многу млад отишел да работи у Романија, после Романија у Чекословачка, у тоа време, и тамо работел до 49 година, бил вработен кај еден слаткар од Тетово, Фехим, овие била тројца другари. Во Чешка? Во Чешка, во Прага.
Тоа значи ова е време значи на војната. Ова е пред така, пред завршување на после војната. Не, оние биле отишли тамо пред војната. Аха. За време на војната работеле у Чешка, у Слаткара и доаѓа, завршува Втора светска војна, социјализмот, комунизмот кој бил у Југославија не бил ни блиску јак и строг као у Русија и Чекословачка. На дедо ми и на неговите двајца другари им се зема имовина, имотот и они се депортирани 49-та од Република Чекословачка од тоа време. И тројцата дошле у Загреб. Значи Чичко Мухамед, Фехим и дедо ми Етхем. Нив ги депортирале во Југославија фактички. Во Југославија така? ги вратили. И оние станале у Загреб и во тоа време у СИЗ, значи тоа беше едно здружение за изнајмување на објекти, на дуќани од државата, се јавиле на тој секретаријатот за давање на просторија под кирија и земале 3 дуќани во Загреб, тие тројца другари. Најдобриот го земал овој што бил најдолго газда во Чекословачка, кај работеле двајцата, во Радичева улица, Чичко Мохамед во Прерадовичева и дедо ми во Масарикова. Тоа е Цветни трг. Цветни трг. Кај ден денеска е Слаткарата. Значи, од тоа Уште место, стои. од 49-та е Слаткара Загреб. Знаете зашто ве прашувам? Затоа што нема кој од луѓе кои што студирале во тоа време, постара генерација, постари од мене, а да не го спомнуваат вашиот дедо. Колку им помагал, на сите им помагал. Јас ќе ја споменам Костадинка Актеркава, со неа таа го споменуваше во интервју. Јас ќе ја споменам, мислам дека академик Томе Серафимовски, со било кој што овде учел, нема кој не го познава вашиот дедо. И нема кој не знае за таа Слаткара. Значи, јас сум, тоа ми е слаба точка. Ми почнала и татко ми пред 21 година и дедо ми. Јас сум пораснал со дедо ми, имав една посебна љубов. Ми беше многу голем идол. Секогаш многу добро облечен, у одела, бриен 2 пати дневно. У едно време една магистра која работеше со мене на Јордановац, ми викаше магистра Шамија, ми викаше, абе, Гзим, да ти кажам, мајка ми зборела со другаркиве, искочиле на прозор, на пенџере, да го видат Реджепи кога ќе се врати или ќе иде на работа како бил облечен. Значи, голем фраер во тоа време, многу голем господин и многу голем љубител на чинење на добри услуги. Никогаш нема да заборавам, у Слаткара Загреб имавме еден дечко кој беше од Тетово, другар мој кој работеше у Слаткара и ми се јавува една вечер у 10 сат, сабота, недела. Беше време кога академик Тома Серафимовски го направи кипот на мајка Терезија у Загреб и направи кип на Људевит Гај и го поклони на град Загреб пред хотел Дубровник туку на трг. И дојде поради тоа го викна од градот у тоа време Бандич и градски тела и Министерство на култура да му направат една чест. Па он е и ученик тука на познатите хрватски скулптори. Така е, многу ценете од хрватските кипари, скулптори. И ми се јавува Беле и ми вика, абе, дојди, вика, еден човек е тука со деца, фамилија, десетина и ги има, вика Чичко Тому. Вика, кажи му на Гзим, нека дојде Чичко Томе е тука, а вика, ама нек ми вика Чичко Томе, ми вика Аджа Томо, на албански. И вика, збори со мене, а со ни збори македонски, мене вика дека се вика Томе, ама ми збори албански. Ја викам сега ќе дојдам. Ја кога дојдов, го видев Чичко Томе стварно, многу голем другар на татко ми и на дедо ми. И тоа е вистина, што дедо ми многу ги сакаше тие младиве студенти од тоа време, ги финансираше, ги помагаше и станавме и кучни пријатели. И татко ми го настави тоа. Јас покушавам да бидам како нив, али... И татко ви беше слаткар, после го наследи, така? Да, татко ми беше исто слаткар. За време на универзијада у Загреб, Слаткара Загреб, беше златни донатор на универзијада. Најголема приватна донација во државата у тоа време.
Torta Zagreb koja se proizvedova kod nas u Slatkara, ta torta Zagreb je patentirana 87. godina, u vreme koja беше Marković premijer. I sekoj čovjek koji ki dobiješ zlatna medalja u univerzijada, ki dobivaš i torta Zagreb u drvena kutija kao poklon. Aj, bravo. Postoji knjiga za slatki od pokojnije tatko mi. Ta knjiga se vika Slatki Zagreb. Ja je izdal tiskara Mladost 87. godina. I tatko mi beše zlatni donator na sveučilišna biblioteka, na Nikogaš izgradena golema bolnica, jedan golem dobrotvor i donator. Ali ja sekoš si vikam, on je bilo originalot. I dedo mi i tatko mi, nije sme se generika, kopija. Poveće ne je to vreme, ljudi to niti nemat poveće potreba kao u to vreme da imat pomoć, sve vreme na internet i aktivna dnevna komunikacija, ali mnogo sam gord, mnogo sam sreken da sam delo ta familija. Вие пробавте да работите? Да. Да? И ви споменавте на почетокот и јас знам да правам, ама... Јас морав секој лето да работам у Slatkara и секој лето. Значи, ке завршиш медицина и после тоа 2 месеца ке работиш у Slatkara. Тоа беше нормално. Јас и сега, мислам, мене не ми е тешко да влегувам. Не е ни за тешко, ни за срам, што тоа е фамилиарен бизнис на крајот од денот. На крајот од деновите и кога се отвори болницава, ја им реков на отворење, јас сум дете кој се родил у Радиона, у Бела Кута, само таа била сластичарска, ова е докторска. И таа е подобро, таа мирисаше на ванилија и чоколадо, него ова сега. Тоа е нашата вистина. Дедо ми, значи, татко ми имаше 2 сестри, 3 деца. Ние сме 6-торица, братучеди. Сите сме завршили факултети. Откај мајка има 5 сестри, да не кажам да за поголемиот број на децава околу наша фамилија, дедо ми бил причина да завршува децава школу. Инсистирал вашиот дедо? Пратете ги у школу, што треба да плаќаме, само школу. И јас сум завршил медицина поради него. А медицина вие сакавте? Јас сакав медицина, он ми некако ја наметна дека ти треба да бидеш господин, Slatkara е сезонски работ, цел свет одмара за време на лето, само ние Slatkari работиме, треба да тоа да смениш. А убаво ти доаѓа така? Не. Да бидеш господин. Убаво ми доаѓа, ама ја никогаш не сум го фатил тоа време да одмарам. Па добро, сега, види. Битно е господарски да се чувствуваш. Ali je dobro. Ja sam mnogo благодарен на дедо ми, баба ми и татко ми. Ние сме одгоени много скромно, честито, морално, национално, верски, другарски, секако. И тоа се некои особини кои може да ти ги усади само некој кој многу те сака, кој ќе угради многу љубов. Јас сум одраснал фамилија у која сум добивал многу љубов и знам да давам многу љубов. И мислам дека тоа се основни начела на секој психички и физички здрав човек у ова време.